Киев и Кишињев во понеделник официјално ги отпочнуваат преговорите со Европската Унија. Земјите членки во Советот се договориле дека Украина и Молдавија можат да го отпочнат отворањето на кластерите за полноправно членство во Унијата. Првиот преговарачки кластер опфаќа пет поглавја: јавни набавки, статистика, правосудство и темелни права, како и правда, слобода и безбедност. Овие области се сметаат за основа на пристапниот процес и традиционално први се отвораат, а последни се затвораат во текот на преговорите. Кластерот ги опфаќа клучните вредности врз кои е изградена Европската Унија, вклучувајќи го и владеењето на правото, функционирањето на демократските институции и заштита на основните права. Украинскиот претседател Володимир Зеленски преку социјалните мрежи им се заблагодари на партнерите во Европската Унија. Украина го прави она што е потребно и важно е што и Европската Унија си го држи својот збор. Претседателката на Молдавија, Маја Санду, исто така ја поздрави одлуката со објава на социјалните мрежи. Ние ја завршивме работата и ќе продолжиме да спроведуваме реформи. Европската Унија официјално ги почна пристапните преговори со Украина и Молдавија во јуни 2024 година, но отварањето на првата фаза од разговорите со Киев беше блокирано од унгарското вето. Сепак, двете држави пристапот кон Унијата го отпочнуваат со еден куп проблеми. Украина е во војна со Русија и нема контрола над голем процент од својата територија. Сериозни внатрешни проблеми има и Молдавија, која три децении се соочува со нерешениот статус на Приднестровје, отцепен регион со кој де факто Кишињев нема контрола. Во меѓувреме, во Луксембург ќе се одржи меѓувладина конференција со Црна Гора, на која земјата ќе ги затвори преговорите во две поглавја: слободно движење на работници и заштита на потрошувачите и здравјето. Црна Гора останува најнапредна земја кандидат во процесот на пристапување кон Европската Унија. До сега има затворено 14 преговарачки поглавја, а властите во Подгорица се амбициозни дека до крајот на годината ќе ги имплементираат сите кластери од пристапниот процес.